Барам ученик по биологија, ама не можам да најдам никаде. Да не имаш? Имам, ама и ја треба да учам. Калин секогаш доаѓа 15 минути порано. Чудно за него. Ало, тато? Дошол Калин. Знае некој како да дизајнира постер? Јас се движам, тие се движат, јас се станувам, тие се движат. Што се тие? А дали вие го знаете одговорот? Драги деца, да не се грижите, Калин е пронајден, еве што се случи. Откако ги залепивме постерите, за кратко време ни се јави чичко Златко. Се сретнавме со него. Добар ден, деца. Вие го видовте Калин? Да, деца, го видов пред околу 1 час, седеше на клупа и вадеше нешто од новчаникот, мислам картички беа. А зборувавте со него? Да, ми рече добар ден, васпитано дете беше. А на која клупа седеше? Па мислам дека она му на она. Ви благодариме. Ништо, деца. Довидување. Бојана веднаш кажа дека таму ги гледала сликите на новчаникот претходниот ден и дека забележала дека во него има картичка за попуст во книжарница и што е најважно, членска карта за читална. Дечке ми текна. Калин е зачнет читална. Често зима книги од таму. Па хајде да одиме, што чекаме? Веднаш се упативме кон читалната и погодувате, Калин седеше на клупата и учеше биологија. Што барате тука? Да знаеш каде свете баравме. И не се јавуваш на телефон. Можда сум го заборал телефонот или сум го остал насарен. А што беше туку едно што ме баравте? Па за да добиеме награда се разбира. За загадката уште не се сетивте? Јас се движам, тие се движат. Јас застанувам, тие се движат. Што се тие? Тие се стрелките на часовникот. Ајде веднаш да пишеме порака во Тинтири. Дечки, добивме награда. Драги гледачи, доколку го пишевте точниот одговор на загадката, веднаш да си го проверите сандачето. Може би вие сте добиле некоја награда, исто како нас. Тинтири, шоу! Ајде дечки, сега дечки да пишуваме домашно. Мари! Кажи. Дојди малце. Кажи бе, брат. Зошто ги викна? Па за да пишуваме домашно. Зашо не одите на друго место? Ние поблиску живееме. Па јас се договорив со другарите од мало да гледаме филм. Па ние прво да напишеме, па после гледајте филм. Може така? Не може. Па зошто да не може? Не може.
имаше брат ти? Така нещо да ме прашам. Сега ќе видат тие. Много е тежка. Што се случи? А бе, брат ми го гаси светлото, ништо страшно. Ето ништо страшно, ајде да продолжиме да пишуваме. Што се изгаси? Брат ми гаси, сега пак идам ќе проверам. Мене многу ми е страв. Што е тоа трупање? Леле, ајде да си одиме. Ништо страшно пак се реди. Ама ајде да си одиме. Па добре, ајде ја ќе дојдам кај вас да пишуваме заедно. И после може да гледаме филм. Да. Може? Ајде да дојдеме. Конечно сам. Што трупа, бе? Не трупайте. Как ќе му се јавам на брат ми? Ало? Може да дојдеш? Ама те молам. Бе, ај ќе играш на компјутер ти прв. Бидејќи нешто струја, снимај се нешто трупа. Ама не те лажам. Ама знам да се лажеш. Не лажам. Ајде чао, не знам дека ме лажеш. Ама те молам. Чао. Тинтер-минтер шоу! Тинтер-минтер шоу! Тинтер-минтер шоу! Visok je i slab, ne zna da peje, recitira rap, no s očima se smeje. Simpatija me vika, so mene se pali, so drugi se slika, a mene mi se žali. Ej ti Matej, ne se pravi taka, simpatija se čuva, simpatija se saka. Ej ti Matej, ne se pravi taka, simpatija se čuva, simpatija se saka. Voziški mi krade, dava ma fini, srce neke da dade, krije pogled od oči sini. Ljubav ta ne je tajna, ljubav ta je sila, mudrost je to je trajna, od svakoga štaka biva. Ej ti Matej, ne se pravi taka, simpatija se čuva, simpatija se saka. Ej ti Matej, ne se pravi taka, simpatija
Румен, што правиш? Што си се натоварил? Вие не знаете ли дека треба да се щеди вода? Знаеме како не знаеме, а ти кај ги носиш тие шишиња? Ги носам во банка, се разбира. Како мислиш? Па така убаво, во банка не само што ќе си ја заштедам водата, туку и ќе ми се зголеми. Како ќе ти се зголеми, бе, Румен? Па тоа се вика камата, божем, големи што ништо не знаете. Како не знаеме, знаеме, ама во банка ти треба лична карта, а ти си мал и немаш. Ама Ева, во банка само пари се штедат. Знам да се шегувам. Па и ти немаш лична карта. Лична карта треба само за ако штедиш пари. Јас не штедам пари, јас штедам за вода. Ама не мора само вода да се штеди, може и други работи. Знам, сега треба да се штеди струја. И плюс и струја и вода треба да се штеди секој. Знам да се шегувам. Како да не? Секогаш треба да се штеди и вода, и струја, и пари. Големи се ништо не знаат. Знаеме, ама не ти кажуваме. Да сте живи и здрави. Така вика баба ми, кога некој тропа глупости. Види го малиов не се дава. Да, умен е, ама не е информиран. А чеке малце, вие како штедите струја дома? Па ги заменивме сите сијалици со стедливи сијалици и сега имаме лед сијалици. А ти како учиш на толку слабо светло? Па светлото е исто, дури и посилно, само што се стеди енергија. А вие што направивте? Па ние, например, моравме да ја пратиме баба ми на бања за да ја смениме печката со климуират. И? Па тато вика добре, порано плаќале многу, а сега помалку. А баба ти? Што вика таа? Па добре, ама цело време е со кева покриена. Па зошто? Нели климата ја грее? Па ја грее, ама најчесто и го нема далечинското. Како мислиш и го нема? Па некогаш го губи, а некогаш не и работи. Добро, разбирам, го губи. Јас секогаш го врткам на така навака. Да, и јас. Па како мислиш тоа не и работи некогаш? Сигурно и се трошат батериите. Па не баш. Па го меша со далечинското телевизорот. Алелуја! И бато почна да штеди струја. По заштедата можем чоколадци да казнам, а и да ве почестам. Здраво, што правите? Мене ми се јаде. Јас имам магично стапче. Глупости. Магични стапчиња и маги не постојат. Како кога еве пред тебе можам да направам некој да исчезне? Сакаш да пробам на тебе? Па, хајде. Исчезна. Не мислам дека ова навистина ќе работи. Мајка и звони. Кажи дека исчезна. Давај после ме тужи, многу паметно. Ки исклучам. Што да правиме па сега? Леле, не можам да издржам, мене ми се јаде. Вие здраво што правите? Мене ми се јаде. Мила исчезна и сега не знам што да правам. Мајка и цело време звони на телефон и никој не знае како. Исчезна. Со стапчево направив некаква магија и исчезна. А што ти веруваш во такви работи? Да ти кажам искрено, ја не мислев дека ова ќе се случи. Добро, чија куќаво? На Мила е. Добро, а како точно исчезна? Па, го земам стапчето и направи вака. Мила, нели Миња беше? Што се случува? Миња била тука? Да, таму стоеше и ти исчезна. Па дојде Миња, па ти се претвори во Миња. Што? Ања, добро ли ти е? Мене не ми е добро, мене ми се јаде. Не ми се верува. Сакај да најдеме Миња. Па може би излегла да се прошета? Каква прошетка? Исчезна девојчето. Ме слуша ли некој, мене ми се јаде? Доста Емре, застанувај таму, Мила ти седни овде. Ти се јаде? Да. Се плашиш? Не. Пај да видиме. Миња се врати. Кај отиде се Емре? Каде? Емре исчезна, ти дојде. Како? Се изнервира, па Емре дојде овде, па направи нешто, па ти се појави. Нели Емре седеше тука? Не, се изнервира, па му кажав да састане, дека му се јадело, па направи ти се појави. Мора да одиме го најдеме.
Една жена ме тераше да јадам 4 овна калежи, 3 кокошки пржени, 2 милетна галаба и една еребица. Тинтри Минтри шоу! Мила, дадо, мила, ела, ваму, дай ми сила. Гладен сум, ми се јаде, благо да ми дадеш. Не ми викај да сум зрце, сакам само хамбургерце. Ете си го пара, само ќе видиш ти на мама. Слушај ме, драг бато, ако сакаш кажи ме на тато. Да ти кажам јас право, ништо тоа не е здраво. Мама ми рече, сонце мое злато, внимавај на себе, внимавај на бато. Мама ми рече, сите лета зими, да ви бидат фини, јадете витамини. Мила, дадо, мила, ела, ваму, дај ми сила. Гладен сум, ми се јаде, благо да ми дадеш. Не ми викај да сум зрце, сакам само хамбургерце. Ете си го пара, само ќе видиш ти на мама. Слушај ме, драг бато, ако сакаш кажи ме на тато. Да ти кажам јас право, ништо тоа не е здраво. Мама ми рече, деца мои милни, јадете спањик за да бидете силни. Мама ми рече, да сме умни глави, секој ке е умен, со спорт што се бави. Мама ми рече, мама ми рече, мама ми рече, воу, воу, воу. Мама ми рече, мама ми рече, мама ми рече, воу, воу, воу. Воу, воу. Воу, воу. Воу, воу. Пши! Добро вечер, Чичко. Абе, што правиш бе? Цел живот од памет ме вадиш. Извини, Чичо. Надвор врнели, шо? Не бе, Чичо? Го земав так, за да не заварне случајно. Фин. Друг пат не го носи, зашто може нешто и на памет да ти падне. Да ти кажам право, сум се зажител, чекај. Оваа мајка ти, мојава сестра и Золва и жена ми, знаеш, си отишле... Кај се, Чичо, стварно да не спијат там? Абе, какво спиење? За Охрид. За Охрид? Да, бе, глупости ти. Со автобус? Ама сукав, правех нешто, се снајдав колку толку. Ти го правиш ова, Чичо? Чекај да пробам малку. Чекај бе, какво пробување? Седи. Ај сега. Рацете чисти ли ти се? Чисти ми се. Чекај, стој. Не може. Дојди. Абе, главата. Шишките. Немој да влажниш, ќе даде грешна температура. Да. Може? Може. Така сте бе. О, леле. Интересна книга да ти кажам оваа. Да знаеш да си ја прочиташ. Ја 3 дена. Зашто е, Чичо? Има и за Дедо Мраз, има бајки разни. Чичо, нож бе, некој немаш? Абе, да ти кажам право, чекај малку. Многу е суво да го скрши. Не, суво, чекај.
запитава, ти се запна. Кај ми садовиве бе. Не дека ме мрзи, како да ти видиш што е. Не дека ме мрзи, него се зачитав 3 дена и не сум измил садови и си имам вака спремен сум ти текнува. Еве со ова. Какво ова како се вика, знаеш? Пита, комат, по-тетовски. Абе, ножот се вика перорез. Перо, Да, како комшијата? како комшијата, ама и рез. Чичо, бе, ти ова го правиш? Кое? Не, периците не, ова сукав. Е сукав. Ти за вака да стаи водата, а? Па сега, и реков на стринка ти сок да донесе у охрите. Јас не можам, јас сум занесен, читам. Јас ке донесе вино, ама мама го зема. Фино. Веш, како се сечеш ова? Не знам, Чичо, мене мама ми сече. Абе, жилаво искочила ова. Чичо, ти си ги правил переци, ама не ќеш да ми кажеш. Ама немој, молим те. Ајде, не збори глупости. Јас, ова не е до мене, брашно му е, тип 600. Ај ти, што толку многу знаеш да збориш, што идеја за бизнис рече, ми се јави по телефон, Чичо, ќе дојдам, да видиш каква идеја за бизнис имам. Одам по площад прејаска и гледам еден куп дедомразовци. Одма ми текна на тебе. Што на мене, па не верувам у дедомраз? Не веруваш, Чичо, ама можда не те била за месење, ама те бива за дедомраз, оригинал си. Аха. А не треба ни да се маскираш, само да се облечеш во црвено. Па ете, брада имаш, бела ти е, имаш долга бела коса. Шо бе? Шо бела коса? Да не мислиш стар сум? Ти кај млад човек кога ти видиш бела коса, тоа е мудрост. Ами дедомраз е мудар, Чичо. Ете, работа и за двајцата ќе имам. А ти шо ќе бидеш? Ја ќе бидам дедомраз, ти? Јас ќе бидам џуџе. Џуџе? Ај стани. Какво џуџе ќе бидеш бе 3 метра на пораст од седи доле? Добро бе, Чичо, е... Ирвас ќе бидам. Знаеш да леташ? Не знам да летам. Па како бе? Па на дедомраз ирвасите летаат. Како ќе бидеш ти ирвас? Чичо, бе, мислев само да глумиме така, ама добро. Да бе, ќе глумиме. Ќе се сликаме. Не доаѓа обзир. Не ти е добар бизнис. Епа, имам уште една идеја. Чекай да лапна. Слушај ме, Кажи. сега, ова е сериозна идеја. Ајде. Значи, во неделата гледав Тинтери Минтери. И Чичо, тие таму во Тинтери Минтери прават бизнис со Ја. загадки. Ја. Да, а ти си мудар, досетлив. Абе. Ги знаеш загадките? Да, добро сум. И можеме ние да почнеме и ние да како нив. Како видиме тој бизнисот? Каков им е? Како Па иде? така, Чичо, значи тие секоја недела во Тинтери Минтери кажуваат пред на загадка и така си прават бизнис. Што им плаќаат децава кои ќе Не бе, одговорат? Чичо, не бе, Чичо. Значи они им даваат награди на децата. Кој? Тинтери Минтери? Тинтери Минтери. Е, шо бизнис е тоа? Бизнис е да земеш, а не да дадеш. Абе, Чичо, ама ти воопшто не се разбираш. Воопшто Што ме не се разбирам? разбираш од бизнис, па во бизнисот треба некојаш и да дадеш, не само да земеш, да бидат децата срекни. Па дедомраз цел живот дава. Па шо? 100 дедомразов ќе искочи. Абе, шо ќе им даеме ние? Ти си барем начитан човек, бе, Чичо. Што ќе им даваме, го знам јас тој Чичкото од Тинтери Минтери, и они ќе ни дават од нивните награди. Значи сакаш да кажеш дека ако кажеме некоја загадка, нашата ќе ја дадат на Тинтери Минтери. Да, ќе ни има на телевизија, Ќе се важи? ќе се важи. Па чекај, што не кажеш бе, да се дотерам да. Многу си убав, Чичо, каква пчела си. Кажи ме те пчела.
Ти што рече, значи како порачан ова го гледам така како да се отвара работава. Имам една загадка. Таму луѓето ако нуркаат, тогаш имаат късмет. Ова ти е, оваа книгата од овој писателов, Дедо Мраз ја кажува оваа порака. Оригинал е да се погоди каде нурка Дедо Мраз. Ти дали знаеш што е късмет? Прво треба да ти се јасни зборовите. Знаеш што е късмет? По етимологија късмет е среќа. Така е. Ама чекај. Ако им ја дадеме книгава, ќе ја знаат загадката тука. Одговорот тука е Абе, Чичо, ама ние ќе им ја дадеме книгата од која ќе ја погодат загадката. Аха, кој ќе погодат. А они како ќе си ја погодат? Сами ако Па ќе гледаат Чичо Тинтери Минтери. Ако им текне. Да, ќе пишат ке Тинтери Минтери во инбокс или на Инстаграм. Аха. На Facebook. И кој се наградува? Прв кој ќе пише? Тој? Прв кој ќе пише, тој ќе ја добие наградата. Па ја ќе си пишам што и да е, значи ќе си добијам награда. Чичо, ти ја кажуваш загадката. Може јас да пишам, јас да добијам. Ама ако ја знаеш да одговориш. Ако знам да одговорам. Точно треба да одговориш. Точно треба да одговориш. И, значи како? Сега еве ја загадката, еве на. Ај, доста јадеш. Гледа колка си. Што само? Доста више. Земи прочитај ти загадкава и значи ако тој точниот првиот што ќе се јави точно што ќе каже, одговор тоа е. Значи прашањето е, кога ќе прочиташ прашањето е каде нурка Дедо Мраз? Ова е за Дедо Мраз дека ќе се ја земат они книгата, ќе си читаат. Драги гледачи, открите каде нурка Дедо Мраз. Одговорот се состои во следните зборови. Ајде, таму луѓето ако нуркаат, тогаш имаат късмет. Пратете го овој одговор во инбокс на Тинтери Минтери на Facebook или Instagram и очекувате вредни награди. Добро беше, Чичо. Добро беше. Сега да те пуштат тие од Тинтери-Минтери. Ке не пушта, Чичо. Ти рече го знаеш Чичкото. Го знам Чичкото. Ајде, се пусни од овој блак се този ми. Да знаеш каде свете баравме. Добро, окей. Што е смешно? Па за да... Забиено што? Знаеш колку те баравме? Колку? Знаеш колку те баравме? Зашто да ја одговорам? Кажи. 4 кокошки пржени, Tintiri, mintiri, tintiri.